се зголемува, да кажам, атмосферата и еуфоријата. Тамара Стојкова ќе ја вклучиме оттаму. Тамара, секунди не двојат од средбата со рокометарите. Така. Може да се забележи дека веќе се палат факли и огномети, после изгледа ракометарите конечно излегоа пред фановите, ја напуштаат зградата на меѓународниот аеродром Скопје. Атмосферата е на едно завидно ниво, како што веќе напоменав, неполни 3 часа, можам слободно да кажам, околу 1000 фанови пристигнаа на меѓународниот аеродром Скопје со цел да ги дочекаат своите миленици од Вардар. Како што напоменав и предконо, исто така, зурлите тапаните, пењето на комитски песни не стивна, навивачите се на едно завидно ниво и можам слободно да кажам дека може би ова е една поеуфорична прослава во однос на она од 2017 година, затоа што, како што рекоа и самите навивачи, оваа титула им е многу посладка, поради многу причини, пред се затоа што од големите европски тимови беа гледани како аутсайдери во елитната лига на шампиони и поради фактот што клубот последниве неколку месеци се наоѓа во една финансиска криза, навивачите постојано бараат и од собственикот Сергеј Самсоненко, но и од оние други лица од власта секако да изнајдат решение, да му се помогне финансиски на овој клуб, за да може во иднина да се радуваме на успесите на нашиот најдобар македонски ракометен клуб, кој што од вчера и официјално по вторпат се запиша во листата на победници во елитната Лига на шампиони. Тука се многу навивачи пристигнати со своите автомобили, дел пристигнаа со трите автобуси, како што реков, кои се брендирани со надпис Вардар, европски шампион. Дел од нив ќе се упатат кон градскиот плоштад со некој од автобусите. Дел од нив се пристигнати со своите автомобили на меѓународниот аеродром Скопје. Можам слободно да кажам дека додека се упатувавме кон Скопскиот аеродром, уште во опланивните часови имаше засилено полициско обезбедување, се со цел непречено да се однесат ракометарите кон градскиот плоштад, каде што вечерава предпоставувам, односно сигурна сум дека ќе се слави до зори. Тука се пристигнати и неколку моторџи, предпоставувам тоа се волците, кои што можам да кажам дополнително ја вжештија атмосферата овдека на Скопскиот аеродром. Веќе можам да забележам дека полека и се полнат автобусите, се веат македонски знамења и знамења на комитите. Се очекува за неколку минути да се упатат и ракометарите и навивачите кон градскиот плоштад, каде што ќе се прославува втората европска титула на нашиот најдобар македонски ракометен клуб. Инаку само да напоменам дека првично летот од Келн беше закажан за 16 часот и 15 минути, меѓутоа со неколку кратни одложувања ракометарите од Келн полетаа некаде во 19 часот и 20 минути, информациите беа дека ќе пристигнат во Скопје во 21:30. Се вжештува атмосферата. Дел од навивачите кои што се пристигнати со своите автомобили полека се упатуваат кон нив, за да можат да тргнат кон градскиот плоштад. Како што може да забележите, ракометарите веќе се качија на еден од трите двокатни автобуси. Се уште има поздравувања и пеење со фановите кои што се пред автобусот. Навистина прекрасна гледка.
Очигледно се е подготвено за автобусот за кратко време со ракометарите на Вардар да тргне кон градскиот плоштад. Потука можам да забележам дека на самиот излез за автопатот кој води кон Скопје има повеќе возила со полициско обезбедување. А на социјалните мрежи последниве часови може да се забележат дека дел од автомобилите практично се наредени по линијата на самиот автопат за да може во текот на патот и возејки. Може да забележите дека полека се растеретува уличката која што практично е на самите излези од меѓународниот аеродром Скопје. Поголем дел од фановите полека супатуваат кон своите возила. Се енергично и се уфорично се слави втората европска титула на нашиот најдобар македонски ракометен клуб. Автобусите полека се приближуваат и полициски возила, кои што предпоставувам ќе бидат еден вид придружник на автобусите кои што ќе супадат кон Скопје, кон градскиот плоштад. Во текот на целиот ден имаше постојано полициско обезбедување, бидејќи првите фанови пристигна тука на Скопскиот аеродром некаде околу 17 часот. Веќе се полнати останатите два автобуси на кои што треба да се качат дел од фановите кои што веќе неколку часа се во исчекување да ги видат своите миленици од црно-црвениот табор. Како што може да забележите, автобусите полека се придвижуваат. Пробува да ја разминат големата колона од фанови кои што се тука на меѓународниот аеродром Скопје, а полека и може да забележите дека автобусите напуштаат Скопскиот аеродром. Поголемата група навивачи полека се упатува на паркингот, полека влегуваат во своите возила, а автобусите полека супатуваат кон Скопје. Навистина прекрасна гледка која што ќе се памети уште долго.
секако ако нашиот ракуметен најдобар македонски клуб Вардар успе и во иднина да не направи горди со едни вакви успеси. Повторпат европски првак и тоа по пауза од само две години. Во 2017 година во големото финале успеавме да го собладеме тимот на Пари Сен-Жермен, а оваа година во финалето беше покорен унгарски Веспрем. Тања, како што веќе напоменав, атмосферата која што со часови беше тука вжиштена на меѓународниот аеродром Скопје, за околу еден час ќе се префрли на градскиот плоштад, каде што веќе неколку часови наназад илјадници навивачи се собрани да ги дочекаат своите ракометни херои. Тамара, ти благодарам. Секако за еден час и ние ќе се вклучиме од плоштадот во Скопје, каде што ќе пристигнат ракометарите. Секако очекувам и екипата на Канал 5 заедно со сите ракометари и фанови да се упати кон централниот плоштад. За крај на овие вонредни вести, погледнете го и специјалното видео што го објави ИХФ за шампионите. Во објавата порачува, зборовите не можат да опишат што Вардар проживеа минатиот викенд. Толку многу емоции на теренот, толку неверојатни моменти за фановите. We had a lot of problems with the money, with the injured players, but we have a great team and our coach is definitely the best now. The champions are from Skopje, HC Vardar! We had a lot of problems with the money, with the injured players, but we have a great team and our coach is definitely the best now. The champions are from Skopje, HC Vardar!